Општина Кочани за студиската 2025-2026 година ќе додели 30 стипендии на редовни студенти, жители на општина Кочани, запишани на студии од прв циклус на јавните високообразовни институции низ државата, и тоа за следните категории на студенти. Најмногу пет стипендии за студенти од ромската етничка заедница и студенти кои се лица со попреченост и лица со ретки болести. 10 стипендии за студенти од социјално загрозени семејства, најмногу пет стипендии за студенти запишани на факултети за медицински науки, а останатите стипендии за студенти кои постигнале висок успех во студирањето. Стои во јавниот конкурс. Доколку на јавниот конкурс не се пријават студенти од ромската етничка заедница и студенти кои се лица со попреченост и лица со ретки болести, студенти запишани на факултети за медицински науки или нивните пријави се оценети како неприфатливи, бројот на стипендии распределен за овие категории на студенти, градоначалникот може да ги додели на студенти од социјално загрозени семејства пријавени по јавниот конкурс кои ги исполнуваат условите за доделување на стипендија, а според редоследот на рангирање по бодови, согласно изготвената ранг листа.